Четириесетина млади поети се пријавија за учество на традиционалниот детски поетски фестивал „Мајски цвет“, кој во петок ќе се одржи во салата на Мултикултурниот центар во Кочани. Тие се претставници на 10 училишта и од литературни клубови кои работат во девет библиотеки од општините Виница, Делчево, Радовиш, Свети Николе, Струмица, Велес, Скопје, Штип и од Кочани. Подготовките за детскиот поетски фестивал „Мајски цвет“ се во завршна фаза. Комисијата за прегледување и оценување на творбите си ја заврши својата работа успешно, но тешко, поради тоа што имаше многу убави песни испратени со содржини, со теми од содржини од најразлични теми, од денес актуелни до сето тоа што ги преокупира младите од оваа возраст, децата, но сепак се одбраа творби, значи наградите веќе се доделени, но тоа ќе го знаат на 11 мај нашите учесници. Билтенот исто така е во завршна фаза со подготовките. Веќе ги праќаме поканите за завршниот ден на 11 мај. Детскиот поетски фестивал „Мајски цвет“, кој годинава е дел од содржините на манифестацијата „Кочани град на културата“, го организираат јавната општинска установа библиотека „Искра“, литературниот клуб „Копнеж“ и локалната